Welcome Trade, nova stanica za tehnički pregled vokavadarci. Precizna i najbrza dijagnostika sa savremena oprema i stručen tim. За извршената работа гарантираме и пријателски се договараме. Welcome Trade во соработка со Комформа врши хомологација на сите категории возила. Брза процедура и промотивни цени. 365 дена се грижиме за вашиот возен парк. Welcome Trade. Сигурноста на прво место.